уште од што се вели од градинките до факултетите треба како наставен кадар и кадар кој што воспитува млади генерации да биде обучен како во рамките на нивниот домен да вгради елементи на предприемништво. Со други зборови, ако предаваш хемија или предаваш физика или предаваш географија, докаде завршува во часот од 45 минути, како ќе го вградиш идејата зад тој концепт што си го пренел на своите ученици или студенти, како ќе го градиш од аспект на предприемништвото. И како тој феномен од хемијата или физиката може да го видите во секојдневните производи кои што ги користиме. Сега тоа пресликано на универзитетското ниво. Декларирано, кога би прашале секој универзитет и секој факултет ќе каже дека ние сме фокусирани, посветени на поврзувањето со реалниот сектор, но праксата покажува дека суштински елементи на тој план нема. Она што е основно што треба да ги поврзува нив и да си помагаат меѓу себе или да ја воспостават таа симбиоза е да се воспоставуваат заеднички истражувања. Односно, да при решавањето на некои проблеми во одредени организации се вклучат представници од високообразовните институции, но не само професорите на лична основа, како индивидуи, туку професорите заедно со нивните студенти како тимови. Оние кои што се на докторски студии, на магистерски студии, треба да работаат конкретно на такви истражувања и решавање проблеми. Такви истражувања има, ама дали се тие направени само за да се магистрира и докторира, или пак од тоа ќе има некаде корист или не, тоа се дискутабилни работи. Колегите од сообраќајната струка се разбира тука е заедно и со студенти, а не само самите професори, и ја изработија студијата за елаборатот за решавањето на сообраќајните проблеми на градот Битола, што од тој аспект е добро, тоа е можност студентите да се запознаат со тие работи и дејности. Има одредени работи кои што се поврзани со наши колеги, па некогаш вклучени студенти, поврзани со одредени проекти, како што вообичаено се викаат, и од областа на заштитата при работа, заштитата на животната средина, но да се говори за востановен пристап и систем, не може да се каже, туку повеќе станува збор за ad-hoc ситуации, што секако не е ни крајна цел. Една важна појава што мора да се случува на универзитетите е како знаењето кој што тука се развива ќе биде комерцијализирано. Македонија ги чекори почетните чекори од овој процес. Нема некои многу успешни приказни, меѓутоа има сепак неколку професори, асистенти кои што успеале дел од своите работи да ги трансферираат во успешни бизнис приказни. И тие се за поздравување. Еве има еден многу добар пример, професорот Илија Насев има 3-4 фирми формирано во насока на соларни панели, соларна енергија и така натаму. Потоа двајца професори од Финки, од Арменски, другиот не сеќам како се викаше, имат јака фирма iVolt, која што дори доби европска награда за они работа софтвер за гласање во неколку држави и добија европска награда во тоа, со која што си стакнал дека се навистина добри. Значи, тоа е сушност нивното знаење претопено во практична работа и ефективна фирма која што добро функционира. Универзитетите и истражувачките центри во Македонија
немат некој добар фонд кој што би создале такво истражување, кое што понатаму ќе биде комерцијализирано. Некој ќе може да рече дека еве постојат и меѓународни и европски, да речеме, фондови кои што поттикнуваат истражување тој карактер. Но доколку институциите не создаваат добри линкови, силни со меѓународните институции, дали универзитети, дали истражувачки центри, јас ве уверувам дека како Македонија не е интересна за тие фондови, туку мора да се најде, да речеме, еден недвор, што би се рекло, да се создаде помеѓу различни институции, за да бидеме поатрактивни за тие фондови. Секако дека иновацијскиот фонд што сега стартува ќе придонесе со сериозни финансиски средства тоа да се поддржи, че тоа недостасуваше. На универзитетите останува законски тоа да го средат, значи чи ќе бидат авторските права на интелектуалната собственост на тој изум или на истражување. Значи тоа се уште не е целосно уредено. Меѓутоа еве дека ние ги чекориме првите чекори во таа насока и тоа ќе дојде сигурно. Ние на American College секогаш го потенцираме. Вложувањето во обуката е 5 години, не е само школарина, туку загубени 5 години, загубен приход. Сето тоа треба да ви се врати, а за да им се врати, мора да бидат спремни тоа што го прават како истражување, да им биде практично употребливо. И секогаш им велиме, направете некако истражување кое директно ќе го искористите, дали во маркетингот на вашата фирма, дали во маркетингот на семејната фирма, дали за трето, за клиент, направете му вако истражување какво му е нему потребно, меѓутоа секаде инсистираме да ја има таа димензија. Самиот концепт на студиската програма на Бизнис Академијата Смилевски е таков што од стартот ги охрабрува студентите да донесуваат одлуки. 50% од предметите се изборни, што значи студентот е ставен во ситуација во целокупниот процес од семестар во семестар да избира изборни предмети за да ги задоволи своите потреби. Во рамките на тие изборни предмети е првата содржинска основа за поттикнување на претприемаштвото, посебниот модел за претприемаштво и во рамките на него посебни предмети кои што може да се изберат и како посебни предмети во комбинација со други, како што е претприемаштво, стартирање на нов бизнис, иновации, интрапретприемаштво и други предмети кои што го оспособуваат сега ако се определи и да може да стартира собствен бизнис. Што се однесува во текот за процесот на студирањето, ние настојуваме помалку да кажуваме, повеќе да покажуваме. Значи, мобилноста на студентите, активното учество на часовите преку решавање на проблеми од реалниот живот, значи употребата на case study методот, како и спојот со бизнис заедницата во решавање на проблеми кои што реално постојат во бизнис секторот, ја разбудува проактивноста кај студентите и ја поттикнува развојот на нивните предприемачки вештини. Ситуацијата на реализирање на мобилност на странски универзитет, каде што ќе се сретне со нова средина, со нови предизвици, со нови проблеми, во суштина го тера да се изгради како личност, да ја подигне својата самодоверба и да стекне позитивен став и мислење за себе дека е способен во секоја една ситуација, реална ситуација во животот да се снајде и успешно да ја заврши. Токму затоа мобилноста на студентите сметам дека како активност е еден голем значаен момент, една голема значајна алка во процесот на предизвикување и изградување на претприемачка способност кај студентите. Соработката со стопанството и активирањето на студентите во решавање на проблеми директно поврзани од средината во која што работи бизнис окружувањето во нашата држава, исто така може да биде значаен момент за развивање на претприемничката способност кај студентите.
Во овој контекст зборувам на база на реален пример кој што со нашиот факултет и со нашите студенти сум го имала во изминатиот период во соработка со една од најуспешните фирми во Битолскиот па и Пелопонескиот регион, со фирмата Цирмат. Откако успешно беше завршена една ваква приказна за предприемништво со Цирмат, голем дел од тие веќе завршени студенти сега започнуваат своји бизниси од причина што се сметаат доволно мотивирани дека можат да обстанат во реалниот свет, затоа што ако нашле решение на една веќе постоечка фирма да ја понудат решение за проблемот кој што го имаат, тие се веќе охрабрени дека и самите можат да водат еден свој бизнис. Дека направивме ние во нашето истражување што би требало да се направи, да се потикне предприемачката сфера кај нашите студенти. Ние тука формиравме и бизнис центар, кој што сега ни служи како линк помеѓу универзитетот и бизнис заедницата и нашиот технопарк, и преку овие центри ние фактички тие наши истражувања, дали во земјата, дали во соработка со некоја друга институција надворешна, се обидуваме да ги вметнеме во менталитетот на нашите студенти, за да можат оние после да размислуваат на предприемачки начин. Во склоп на работите кои што Центарот за кариера ги прави е анализа на тоа дали и каде нашите студенти се вработени. Ова анализа се прави на годишна база и според последната анализа која што е направена 2014 година, нашите студенти се вработени со процент од 49%. Во однос на тоа каде се вработуваат нашите студенти, ние имаме детални анализи на тоа каде се вработени студентите, меѓутоа би одделиле фактот дека 56% од нашите студенти се вработуваат во приватниот сектор, а само 33% во јавниот сектор. Екзактни сеопфатни научни показатели немаме. Имаме од она што ние ги познаваме лично, бидејќи ние сме мала организација со 30 редовни студенти во генерација и толку модерни студенти. И нашите сознанија покажува дека околу 10% од нашите редовни студенти во текот или по завршувањето основаат своји фирми. Тоа се некаде 2 до 3 фирми секоја година излегуваат како носители од страна на нашите студенти. Нашите вонредни студенти, еден значителен дел се предприемачи. Она што го учат тука им помага побрзо да ги развиваат своите фирми и да бидат наши партнерски организации каде што нашите редовни студенти ги согледуваат своите практични искуства во бизнис организациите, односно како внатре организацијата која што она може побрзо да се развива преку иновации и интрапредприемаштво. И конечно, нашите постдипломци ги охрабруваме да вршат истражување на успешноста на нашите бизнис организации и меѓу нив има значителен дел на специјалистички, односно мастер трудови кои го прикажуваат раѓањето и растот на предприемачките фирми кај нас, кои што после па ги користиме како студии на случај во наставата. Новите генерации се малку по-проактивни, повеќе размислуваат на собствен бизнис, веројатно бројните активности што се прават на ниво на држава, тоа е со воведување на предметите во средно и основно образование за иновации, предприемништво и така натаму. Ефектот веќе го осеќаме, а тоа значи дека децата кои што доаѓаат посвесни за опцијата предприемач. Иако сепак е доминантно работа во државна служба или во некоја добростоечка фирма, значи како опција за професионален развој понатаму. Значи факултетите многу споро прифаќаат потребата да бидат по-предприемачки ориентирани. Значи, бидејќи со проблематика интензивно се занимава минатите 10 години и ретки се тие проактивни ректори, декани кои што сваќаат дека преку форсирање на ваквите дисциплини многу ќе се повеќе помогне на студентите.
Значи, ние сме уште далеко од предприемачки универзитет. Треба да се работи уште, доста за таа работа. Економскиот развој на една држава го определува и квалитетот на образовниот систем. Но во исто време и квалитетот на образовниот систем влијае врз економскиот развој. Но од каде и како да се почне е едно од крупните прашања кои што се системски, бидејќи се поставува на народната што е постаро кокошката или јајцето во тој дел, но факт е еден дека кај нас на тој план состојбите не се на посакуваното ниво.